Општина Виница ги информира граѓаните дека спортско-рекреативната манифестација Тодорови трки ќе се одржи на 23 март со почеток во 11 часот на градскиот стадион во Виница. Се очекува голем број на учесници од детската градинка Гоце Делчев, основните училишта Гоце Делчев, Славчо Стоименски, Никола Парапунов и Кочо Рацин, средното училиште Ванчо Прке, Здружението на пензионери, Здружение Златно доба, како и сите граѓани на Виница, без разлика на возраста. Трчање до 40, 50, 60, 80, 400 и 800 метри. До 50 метри ќе трча Здружението Златно доба, до 40 метри градинката Гоце Делчев, до 50 метри женските од прво и второ одделение, до 50 метри машки прво и второ одделение, до 50 метри женски трето и четврто одделение и машките и женските од трето и четврто одделение. До 60 метри ќе трчаат женските од пето и шесто одделение, како и машките од пето и шесто одделение. До 80 метри учениците од седмо, осмо и девето одделение и машки и женски, до 400 метри женските од Средното општинско училиште Ванчо Прке и младинците до 800 метри. Потоа ќе се натпреваруваат во трчање со јајце во лажица на 60 метри, трчање со шиша на глава на 60 метри, трчање во вреќа 60 метри, трчање со врзани очи, трчање со патерици, трчање назад, возење велосипед до 80, 400 и 800 метри. Учесниците ќе се натпреваруваат и во влечење јаже, јадење на тортини. За првите три места во секоја дисциплина има обезбедено награди од Општина Виница и приватните компании.